Велешкото одделение на Државниот архив ги сумира резултатите за годината која изминува. Од тамо велат дека се задоволни од сработеното и активностите кои ги спровеле во 2013 година, во која до нив пристигнало околу 950 писмени барања. Имаме 711 фонда на документи и 9 збирки. Имаме обработени 233 фонда, обработени со 736 архивски кутии и 2333 книги. Регистратурски средени фондови имаме 262 со 5594 архивски кутии, со 2399 книги. Од архива в годинава извршили и 51 инспекцијски надзор кај имателите на документарен материјал. Годинава се работело и со приватните иматели на документарен материјал, па така во 2013-та и повеќе приватни фирми добија стручна помош од Државниот архив. Имаме дадено 110 согласности за користење на планови и листи на архивски знаци, листа на документарен материјал, со рокови на чување и листа на архивски материјал. Имаме донесено 125 согласности за поништување на документарен материјал чиј рок на чување е поминат. Ова значи ние како институција сме надлежни значи да носиме решение за поништување на онаа документација што се ствара во институциите кое што е со рок на чување и истата може да се поништи. Велешкото одделение на Државниот архив го покрива целиот Повардарски регион. Вела дека годинава чести биле барањето од граѓаните за легализација на земиштето, како и они на стечајните работници за чии документи пак архивот не вршал наплата. Во 1915 светилки во 154 улици во градот и во 25 рурални населби ќе бидат заменети со нови штедливи. Променети ќе бидат и светилките на канделабрите во градот. Замената на светилките со штедливи започна на улицата Белградска, каде градоначалникот Славчо Чадиев ги образложи целите и деталите на целокупниот проект. Во општина Вела ќе бидат сменети околу 2915 светилки, и со тоа ќе добиеме многу поквалитетно осветлување. Ќе бидат офанати парковите, ќе бидат офанати паркинг просторите и едноставно за на крајот да го и ќе направиме проекти за проширување на уличното осветлување. Сета ова инвестиција е во висина од 17 милиона и 700 илјади денара, кој што се кредит од Светска банка. Кредит кој што согласно одместењето на светилките ќе биде вратен, значи повратен кредит во рок од 4,5 години. Значи оваа инвестиција е повратна инвестиција. Проектот за замената на уличните светилки предвидено е да заврши во јуни следната година, но оваа временска рамка може да биде промената и доколку дозволат временските услови, заменувањето на светилките да заврши порано, вели градоначалникот Чадиев. Денеска продолжува, а прво ќе го работиме на овој дел од градот за да избегнеме новогодишната гужва во центарот на градот, значи да имаме порелаксирано движење. Меѓутоа, одма после завршувањето на новогодишните божиње празници си минјаме доколку дозволат и ќе дозволат се надам временските услови, ќе се работи на другите делови од градот, ќе се дојде со повеќе екипи. Имаме договорена динамика на начинот на реализација на проектот и јас очекувам дека согласно динамиката ќе биде завршен овој проект. Од изведувачите имаме и ветување доколку дозволат временските услови дека ќе биде и побрзо отколку она што е предвидено во тендерската постава. Изведувач е фирмата Свем инженери од Скопје. Кредитот кој општина Велес го доби од Светската банка, ќе има можност да го враќа за 4,5 години, пресметено според заштедата на електричната енергија од новите светилки. Општинскиот совет утре ќе одржи последната седница за актуелната календарска година. Покрај предлог буџетот на дневен ред, пред советниците ќе се најдат уште 18 точки. Ќе се расправа за предлог одлука за исплата на надоместок за штета во случај на предвремено раскинување на договор за закуп на земјоделско земјиште во катастарската област Кавастали, како и за предлог одлуката за усвојување на план за управување со отпад во наредните 4 години. Советниците ќе треба да донесат и одлука за предлог програмата за одржување на јавната чистота на територијата на општината за 2014 година. Обшта цел на програмата е да се обезбеди редовно чистење на јавните површини и отворените простори на јавните објекти, како и одржувањето на снегот и мразот во зимските услови, односно нивното чистење. Во програмата е даден приоритет на површините кои ќе ги одржува изведувачот на програмата, јавното комунално предпријатие Дервен,
Според густината на населеност, фреквенција на граѓани и сообраќај, постоење на социјални, културни и воспитно-образовни објекти. При изготвување на програмата земено е во предвид и јавното мислење за потребите за одржување на јавните површини, искажено преку представки или друг начин на комуникација со граѓаните, како и преку работата на терен на надлежните инспекцијски служби во општината и стручните служби во јавното комунално претпријатие Дерве. Советниците ќе дискутираат и за предлог програмата за работа во областа на располагањето со градежното земјиште во собственост на Република Македонија, а на подрече на општина Велес, како и за измените и дополнувањето на оваа програма за тековната година. На утрешната седница ќе се разгледува и предлог програма за работа на Советот на општина Велес во 2014 година, како и предлог програмата за уредување и одржување на градското зеленило на територијата на општината. Програмата на ЈКП Дервен за одржување на јавните зелени површини е насочена кон одржување на зеленилото во парковите површини, зеленилото во скверовите во централното градско подрачје, како и скверовите во споредните улици со цел хортикултурно уредување и високо естетско оплеменување на просторот со што ќе се постигне поурбан изглед на градот. Обшта цел на програмата е да се обезбеди редовно одржување на јавните зелени површини, со што ќе се овозможи биолошко зачувување и правилен развој на постоечкото зеленило. На дневниот ред се најде и предлог програма за подигање на нови зелени површини на територија на општина Велес за ината година, извештај за работа на јавното комунално претпријатие Дервен за периодот од 1 до 9 месец годинава, како и извештај за работа на јавното претпријатие за стопанисување со спортски објекти Парк Спорт Велес за истиот период. Ќе се разгледува извештај за реализација на 12-тиот интернационален фестивал на античка драба Стоби 2013-та. Ќе се дискутира и за неколку предлог решенија, а седницата ќе биде заокружена со советнички прашања. 14-тата седница утре има закажан почеток во 10 часот. Граѓаните кои денеска од било која причина го посетија Фондот за здравствено осигурување имаа можност да се сретнат и разговараат со надлежните од институцијата. Станува збор за активност концепирана како отворен ден на Фондот, во рамки на која раководителот и представник на Одделението за човекови ресурси се запознаваат со проблемите со кои се соочуваат осигурениците, но и со добрите страни во работењето. Граѓаните во Велес искажаа задоволство за работата на подрачната служба, можеме да го пофалиме и раководителот. Навистина добро функционира. Поставија неколку прашања кои што се интересни, кои што се однесуваат на некои формално правни празнини на одредени категории на осигурени лица, кои што навистина ќе треба да се решат и брзо ќе реагираме од централата на фондот. Исто така направивме увид во работата на подрачната. Можем да кажем дека сме задоволни од поделбата на електронските здравствени картички. Раководителот на фондот вели дека сите активности и задачи се насочени во олеснувањето на корисниците во остварувањето на своите потреби. До сега, над 60% од осигурениците ги добиле своите електронски здравствени картички, но добар дел велешани се уште не аплицирале за истите. Предлозите на граѓаните со кои денеска се сретнаа надлежните, раководителот на подрачната единица вели ќе бидат земени предвид во најбрз срок. Ние имаме навистина принципиални прашања што беа поставени од повеќе странки. Прашањата ги изедоа нашите предпоставени, ги евидентираа. Ние за тие прашања уште претходно имаме размислувано и баравме поддршка, така да мислиме дека ќе со нивното присуство сега на соодветно ниво ќе бидат поставени и дека ќе се заземе соодветен став за нивно регулирање. Отворените денови на подрачните единици на фондот стартуваа пред неколку дена. Веле се трет град на агендата за посети, а во следните денови предвидено е да се посетат речиси сите подрачни единици во Република Македонија. Панел дискусија на тема младински активизам и слободен изразување организираше Медија Арт Клубот при Центарот на младински образовен форум во Ликовниот салон. Станува збор за дискусија во која учесниците говореа за слободата на изразување, младинскиот или граѓанскиот активизам и се она што е поврзано воопшто со поимот слобода и медиумската суптилна контрола. Ова предавање некако ќе го започнам со една прекрасна мисла на Жан-Пол Сартр, кој велеше дека човекот е суштество кое што е осудено на слобода.
внимателно, значи намерно го формулирам така, осудена на слобода. И ми се чини дека е многу важен тој индивидуален порив да излеземе од некои удобни конформистички позиции и да се обидеме да направиме нешто и за себе и за другите и пред се, нели, за целото општество, за некакво подобро утре. Активизмот е, ми се чини, начин на живот, тоа не е само професија, не е она форматирана, професионализирана борба за човекови права, туку е пред се нагон кој ви доаѓа во стомакот или нешто ве боли и сакате да направите некакви промени за подобра идни. Ана Јовковска, која говореше на денешната дискусија, смета дека јавните личности, а предци уметниците, имаат на некој начин задачи и обврска да работат на одредени промени, а предци да ги застапуваат послабите, односно маргинализираните групи на граѓани. Студентите и средношколците кои треба да се водичи во младинскиот активизам во последно време затајуваат, смета Јовковска. Ти мојата порака денес како биде така во позитивен контекст, иако можеби на моменти ќе звучам и песимистички дека да, за жал студентите ни се во некакви зачмаени комфорни позиции, а тие како што велите се оние кои треба да се први на фронтот на промените. Во секој случај мислам дека образовниот систем е тука доста виновен. Ние од мали, од децата не ги учиме да негуваат љубопитност, да негнуваат сомнеш, да негуваме култура на поставување прашања, на подривање, на грицкање, на дебатирање, туку повеќе онака авторитарно, да, и јас се согласувам и кливање со глава. Така што сметам дека позицијата на младиот човек во едно општество треба да е апсолутно малку поодговорна. Позицијата на млад човек во едно општество треба да биде многу поодговорна, вели Јовковска. За жал, многу мал број на млади велешани присуствуваа на денешната панел дискусија, која всушност е организирана за подигнување на свеста кај младата популација и разбудување на нивниот бунтовнички дух за одредени проблеми со кои тие се соочуваат. Во една нова панел дискусија е иницирана и организирана од средношколци од клубот кои што сакаат да развијат дебата за слободата на изразување и креативните форми на младинскиот активизам. Физиотерапевтите во Велешката болница работат во услови кои не ги исполнуваат ниту основните човекови потреби. Уште позасегнати се пациентите, кои немаат каде да добијат соодветната терапија. Ова е ставот на Обштинската организација на СДСМ, од каде тврдат дека реконструкцијата на физикалното одделение е стопирана и бараат надлежните да дадат објаснување за ваквата ситуација. Го прашуваме директорот на болницата Василев, дали реконструкцијата на одделението е стопирана и од кои причини? Бидејќи заменик министерот за здравство Андовски при посетата соопшти дека министерството издвоило 140 000 евра за реконструкција на физикалното одделение, го прашуваме првиот човек на ресорот, Никола Тодоров, каде се парите за оваа намена? Наместо да се трошат огромни суми за реклами, парите треба да се вложат во подобри здравствени услуги за граѓаните. Во месец август, заменик министерот Андовски, Вели Белевски, тврдеше дека физикалното одделение ќе биде реконструирано за 3 месеци. Помина 4, а физикалното се уште, вели тој, не е ставено во функција и не ги исполнува потребите на пациентите. Ги повика надлежните на прво место да ги стават потребите на граѓаните. Има голем број на пациенти кои што поради просторните услови не се во можност да бидат примени на болничко лекување во болницата. Кои се причините? Да, претходно, се уште од кога почна реконструкцијата, беа испраќани пациентите како во нервното одделение, така и на ортопедија. Исто имаше просторија, како што наведовме во пресконференцијата, каде што наркозависниците се лекуваат. Значи, тоа е недопустливо. Но, кои се причините и колкава бројка на пациенти има, а колкава бројка чекаат нова одделение за лекување, тоа е вистинско прашање кое што јас повторно ќе напоменам, треба да го одговорат надлежните од болницата. Директорот на болницата Атанас Василев вели дека е точно дека се појавиле одредени технички проблеми во реконструкцијата. Сепак, вели тој во телефонскиот разговор, пациентите редовно ја земаат својата терапија. Ги отфрли обвинувањето дека реконструкцијата доцни, појаснувајќи дека истата започнала во месец ноември и најави дека до пролет Велески има комплетно ново физикално одделение. Во пресред на новогодишните и божичните празници, учениците и вработените од Средното стручно општинско училиште Колен Делковски денеска ја покажаа својата хуманост. Активностите од неодамнишната работилница која организираа во училиштето, а на која се изработуваа новогодишни честитки, решија да ги насочат во хумани цели. Производите од работилницата ги донираа за корисниците на услугите на црковно-народната кујна. Кон нивната идеја се приклучивме и ние вработените во Колен Делковски со доброволно донирање на
средства. Тие средства ги искористивме за подготовка на десерт. Ни помогнаа значи нашите ученици готвачи. Тука беа присутни и нашите ученици келнери кои што го послужија десертот. Ова беше само еден мал хуман гест со кој покажавме дека ние учениците, дека учениците и вработените од Колен Неделковски и во овие предновогодишни празници не ги заборавиле граѓаните кои што доаѓаат да се хранат тука во народната кујна. Задоволни од спроведената акција, учениците и вработените од Колен Неделковски велат дека нивните хумани мисии ќе продолжат и во иднина. Општина Велес во моментов нема долг кон никого, тврди градоначалникот Чадиев. Тој реагира на вчерашната пресконференција на советниците од опозицијата, кои велеа дека имаат информации дека се уште не им се исплатени средствата на спортските клубови. Можда за СДСМ годината завршува на 24 и 25 децембар, меѓутоа за Општина Велес годината завршува токму кога завршува 31 децембар. Средствата се легнати на клубовите, спортската сала, сегде онаму каде што имаме согласно одлуката на Советот да се додела средства, градоначалникот ги потпиша средствата и средствата се легнати во клубовите. Јас разбирам дека кога нема за што да се фанеме, ќе се фанеме и за сламка, меѓутоа граѓаните на Општина Велес, спортските клубови го знаат тоа и ќе го ценат и го ценеа на последните локални избори. Градоначалникот тврди дека се е исплатено согласно динамиката и планот за работа на Општината до затварањето на трезорот денеска на планне.